Почитувани, изминатите 4 години во општина Илинден континуирано работевме на реализација на наведените проекти, како во нашата предизборна програма, така и во нашиот стратешки план, каде што морам да констатирам дека реализиравме многу повеќе проекти од оние што беа ветени. Работевме макотрпно и посветено, за да го направиме Илинден подобро место за живеење. Бевме посветени на реализацијата на капиталните проекти за подобрување на локалната патна инфраструктура, при што извршивме изградба, реконструкција, рехабилитација и санација на околу 230 локални улици и патишта во вкупна должина од над 45.000 метри или приближно 200.000 метри квадратни во сите населени места, но и во локалните економски зони. Фокусирано работевме на реализација на капиталните проекти за изградба на фекална канализација и пречистителни станици, особено во пониските делови од општината, при што поставивме канализацијски систем во должина од преку 23 километри и отворивме 2 нови пречистителни станици во Илинден и Кадино. Изградено и ново улично осветлување во должина од над 18.000 метри. Извршивме модернизација и проширување на водоводниот систем, каде што се изградени 8.000 метри нова водоводна мрежа низ целата општина. Отворивме нова сопствена лабораторија за контрола на квалитетот на водата за пиење, која е опремена со најсовремена апаратура за анализи. Работевме на модернизација и опремување на нашите јавни, локални, комунални предпријатија, при што набавени се десетина работни машини и возила за подобрување на комуналните услуги, како и набавка на професионална опрема. Во рамките на проектот Зелена општина Илинден засадени се околу 130.000 садници на повеќе локации во општината, како во урбаниот, така и во ридскиот дел од општината. Во областа на образованието и детската заштита инвестиравме во изградба, доградба, реконструкција и реновирање, како и опремување на сите училишни и претшколски објекти. Како позначајни би ги издвоил изградбата на нова зграда на основното училиште Гоце Делчев на површина од 2400 метри квадратни со капацитет за 450 ученици, каде за прв пат во општината е воведена целодневна настава, отворена е сензорна соба и за прв пат од постоењето на училиштето воведено едносменско работење. Изградени и ставени во употреба се и новите простори, односно доградбата на централниот објект на детската градинка Гоце Делчев, кој згрижува и до 60 на дечиња. Таму, во тек изградби на нова кујна за потребите на градинката, со што дополнително ќе се ослободи простор за згрижување на 60 на дечиња. Изградивме нов здравствен дом на површина од 600 метри квадратни на 2 нивоа, кој нуди примарна и специјалистичка здравствена заштита. Иако изградбата не е директна надлежност на општината, општина Илинден ја препозна потребата и го реализираше овој капитален проект кој веќе е предаден на Министерството за здравство. Континуирано вложуваме во спортската инфраструктура. Изградивме и реконструиравме приближно 15 на спортски терени на различни подлоги, меѓу кои побитни се стадионот во Илинден, кој го изградивме во соработка со ФФМ и каде веќе е започната постапка за изградба на централна трибина со над 1000 седишта и подтрибински простор кој ќе содржи сооблекувални и помошни простории, како и изградба на паркинг и партерно уредување на просторот. Го изградивме и спортскиот комплекс Драго Маневски, кој вклучува комплетно изграден и осветлен терен на специјална подлога за повеќе спортови, атлетска патека во должина од 200 метри и трибина со капацитет од 175 седишта. Во завршна фаза на изградба е нов урбан парк плоштад на вкупна површина од 5600 метри квадратни во населеното место Марино. Исто така, изградивме над 20 на детски катчиња и паркови во сите населени места. Го уредивме туристичкиот локалитет Бучинско езеро и изградивме трим патека во должина од околу 5000 метри, која се протега од Ајватовци до Бучинци. За прв пат воведовме еднократна парична помош за новороденче. За прв пат доделуваме субвенции за купување велосипеди, субвенции за купување инвертер клими или соларни панели, како и субвенции за поддршка на млади предприемачи. Воедно, за оние што оствариле големи успеси во областа на спортот, воведена е еднократна стипендија за најуспешните спортисти. Почитувани со граѓани, поголемиот дел од набројаните проекти се реализирани во соработка и на барање на вас, граѓаните. Ве уверувам дека ќе продолжиме понатаму да работиме посветено и транспарентно и ве уверувам дека заедно со вас ќе успееме општина Илинден да ја направиме уште подобро место за живеење.